Орден како награда за почесниот конзул на Романија во Битола деновиве беше доделен лично од романскиот пресијател. Во врска со конзулатот во Битола за мојата долгогодишна работа и бев страшно изненаден, примен од председателот на Романија, контактирано со владата на Романија, така да ми представува посебна чест, ова радост можам да споделам со вас. Конкретно не било прецизирано, но имало заслуги и секако планови во делот на стопанството. Очекуваме една соработка поголема, очекуваме Стопанската комора на Румунија да дојди во Македонија. Пред се сака да отворат една канцеларија за економска и трговска соработка со Македонија и понатаму мислам дека работите ќе се одвиваат уште подобро. Градоначалникот рече дека ова не е орден само на почесниот конзул, туку на цела Битола која ја гаи традицијата на конзулски космополитски град. Значи, нашиот почесен конзул е еден од најбавите примери за одлична соработка, што е одлика и на останатите наши конзули и почесни конзули во градот, со што мислам дека тоа е една многу голема придобивка и за Република Македонија, а се разбира најмногу пред се за општина Битола. Иако Битола нема збратимен град во Романија и на таа тема Талевски вели треба добро да се размисли пред да се направат одредени посериозни чекори. Талевски подсети дека голем е интересот на многу држави во делот на она што Битола го нуди и после летните одмори планираат посериозна кампања на промоција и понуда.